Значи, пратеничката група имаше координација, разговаравме за прашањата кои што се важни за организацијата на пратеничката група и за тоа за што сме разговарале досега на собраниската координација, односно пополнувањето на комисиите, работните тела, делегациите, кој што процес е во тек. Во однос на конкретното прашање, дали ќе дадеме поддршка во однос на законите за, како што тие ја нарекуваат, реформа на администрацијата, треба тие закони прво официјално да дојдат во собрание. На невидено поддршка или неподдршка не може да биде дадена. Треба да ги видиме законите, што е тоа што пишува во нив, кој е официјалниот текст и на основа на тоа ќе донесеме заклучок, одлука и на ниво на партија и на пратеничка група дали ќе бидат поддржани овие закони. Кои комисии очекувате вие да ги добиете, да имате претседатели? За тоа постои формула, пропорционалност според големината на пратеничките групи. Второ, има законски определени кои комисии припаѓаат на опозицијата. Така да, во рамките на тоа што припаѓа и на тоа што ќе го разговараме со политичките партии кои што се застапени во парламентот, тогаш ќе договориме колку комисии и кои би биле тие од редот на опозиционите партии. Кога очекувате да заврши овој процес, со оглед на тоа што треба да се формираат примарно комисиите? Има некаква спрега помеѓу вас или можеби недоразбирање со останатите партии, па и сега власта? Видете, динамиката за тоа кога ќе биде затворен целиот тој процес, сепак зависи од претседателот на собранието. За нас е важно да помине процес низ консултации во кои што ќе добиеме максимална усогласеност помеѓу политичките субјекти, се со цел да собранието функционира на еден нормален начин. Така да јас очекувам дека тој процес ќе се одвива квалитетно, а не да гледаме кога тој би завршил.